Македонските партии и организации на територијата на Бугарија во заедничка декларација истакнаа дека не ги признаваат резултатите од пописот во Бугарија, поради големиот број прекршоци во однос на правото на самоопределба и кршењето на основните човекови права на Македонците во таа земја. Во декларацијата на ОМО Илинден Пирин, Друштвото на репресираните Македонци во Бугарија, ТМО, ВМРО независна, Македонското христијанско братство, Свети пророк Илија и уште неколку македонски партии и организации, се вели дека тие нема да ги прифатат резултатите од пописот поради следните причини. Пописот е спроведен во услови на официјално негирање на македонската нација и самобитност, одбивање на молбите за регистрација на македонските партии и организации и намерното оцрнување на луѓето кои ќе се попишат како Македонци. Пописот е спроведен во услови на страв, бидејќи на крајот на 2010 година од работа беа избркани службениците на Бугарскиот државен завод за статистика, кои ја ставија графата Македонец во пробните пописни прашалници. Имаше и заплашување од страна на официјалните државни органи за организациите на акцијата со пропагандните летоци за слободно изразување на националната припадност на Македонците од Пиринскиот дел и од Бугарија. Во прашалникот не е наведена графата Македонец, а исто така и на другите малцинства во Бугарија, со исклучок на Турците и Ромите. Недостатокот на надворешна контрола на пописниот процес од страна на надворешни набљудувачи, а исто така и на набљудувачи од страна на македонските партии и организации. Непосредно пред почетокот на пописот, агенти на Бугарската безбедносна служба ДАНС го запленуваат бројот на македонскиот билтен Македонски глас, посветен на пописот на населението во Бугарија. За време на пописот во медиумите се водеше отворена антимакедонска пропаганда. Пописниот процес беше спроведен со извесен број прекршувања на правото на Македонците слободно да изразат својата национална припадност. Пред започнувањето на пописот, македонските партии и организации во Бугарија во надлежните институции ги поставија следните барања: внесување на графа Македонец во пописните прашалници, гарантирање на слободното изразување на националната припадност, враќање на работа на избрканите службеници на Бугарскиот државен завод за статистика, која поставија графата Македонец во пробните пописни прашалници. Овие барања исто така не беа исполнети од страна на официјалните бугарски институции.